Утре официјално стартува новата скијачка сезона на Попова Шапка. Од раководството на центарот велат дека се е подготвено. Ски лифтовите и жичниците ќе работат од 8:45 до 15:30 часот. Од последните врнежи на снег што ги имаме во центарот, утре и официјално ја почнуваме сезоната за скија. Се е подготвено, се ќе биде во функција за скијачите. Планирано е сите ски лифти да работат. Зависи од ветерот со Вајлево, ќе одлучиме дали некој ќе биде надворот во функција поради безбедноста на скијачите, али сепак е донесена одлука сите ски лифти да работат. Оваа скијачка сезона ќе има промена во цената на дневните ски билети. Ние реално сме сепак поевтини како ски центар. Во споредба со другите ски центари во околинава, па и во нашава држава. Дневен билет за возрастни од петок до четврток ќе биде 1100 денари. Тоа значи, како што беа ланските цени, така ќе продолжат од понеделник до четврток. Од петок до недела имаме нова цена од 1300 денари. Има две категории на ски билети. Исто така и за другите категории, значи има поевтини цени од понеделник до четврток и нови цени од петок до недела.